Како политичка партија која произлегува од македонските бранители со десна ориентација и покрај некои лоши искуства во минатото со СДСМ и покрај одредени мали разлики за одредени прашања, сепак ние се приклучуваме на оваа платформа за Демократска Македонија, бидејќи целта е една, целта е рушење на овој недемократски, криминален и корумпиран режим. Господине Ангелов, дали вашата партија е пререгистрирана во Основниот суд Скопје? Апсолутно е пререгистрирана. Инаку не би можел да зборувам во име на партијата. Може да ни кажете кога? А за тоа ќе ја видите мојата изјава од 2015 година. Ја пререгистриравме тогаш кога истеков 4 години. Збунет сум вака од волку камери, јас да бидам искрен, ретко кога имам ваква можност и се надевам дека благодарение на нашата борба, благодарение на оваа платформа, ќе имаме можност Македонија да стане една нормална демократска држава во која медиумите нема да се плашат да ги покриват настаните дури и на помалите политички партии. Инаку Достоинство два пати настапи самостојно на парламентарните избори, два пати освои по повеќе од 9000 гласови и е една партија која што кога Македонија би била една изборна единица, би била парламентарна партија и првиот и вториот пат, од 2011 година наваму. Ние сме благодарни на претседателот на СДСМ, господинот Зоран Заев, затоа што сериозно потегна иницијатива Македонија да биде трансформирана во една изборна единица, односно промена на изборниот закон. За жал, ВМРО-ДПМНЕ се исплаши од можноста Македонија да биде една изборна единица и воопшто не сакала ни да разговара на оваа тема. А тогаш ќе ја видевте нашата вистинска моќ, бидејќи Достоинство, кога Македонија би била една изборна единица, би тежело многу повеќе од овие 9-10 илјади гласови.